Како што беше најавено пред еден месец, во Средното општинско училиште Љупчо Сантов веќе се пристигнати фотоволтаичните панели за производство на електрична енергија, а до крајот на месец март се очекува истите да бидат поставени на кровната конструкција на училиштето, информираше денеска директорот Игор Христов. Нашето училиште веќе ги доби панелите, 56 на број, за производство на електрична енергија од страна на сончевата светлина, кој што треба да продуцира на 15 киловатна електрична енергија. Да се заблагодариме на Општина Кочани, на Министерство за финансии и Светска банка, кои што ни овозможија да ги добиеме панелите со ветување до 31 март, заклучно да истите бидат инсталирани на кровната конструкција и бидат ставени во функција. Со инсталирањето на фотопанонските системи ќе се направат значајни заштеди за струја, со што ќе се намалат трошоците, а истовремено ќе се зголеми искористеноста на обновливите извори на енергија. Според најавите, вакви фотоволтаични системи ќе бидат инсталирани и во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, како и на кровната конструкција на општинската зграда. Објектите на кои ќе се инсталираат овие системи ќе можат самите да произведат струја преку фотопанонски системи.